свое гледиште за обвинителствата и судовите, за тоа како се бара и како се применува мерката притвор, има и цивилниот сектор. Европскиот суд за човекови права во Страсбур е многу дециден по однос на тоа прашање и категоричен. Значи, кога се определува мерка притвор, мора за секој поединечно, иако постојат повеќе, значи, обвинети во случајот, мора да биде образложено за секој поединечно зошто се определува мерката притвор. Значи, тие решенија не можат да бидат носени колективно. Трагајќи низ правосудните лавиринти по информации за мерката притвор, беа собрани овие податоци за 2016 година. Основното јавно обвинителство побарало 105 мерки притвор. Судот од нив одобрил 90 затворски притвори, 13 домашни притвори и 2 мерки на предпазливост. Јавното обвинителство за организиран криминал и корупција побарало 123 мерки притвор и судот ги изрекол сите 123 затворски притвори. Специјалното јавно обвинителство побарало 23 мерки притвор, а судот одобрил 3 домашни притвори, 1 мерка на предпазливост и 0 затворски притвори. Во Основниот суд Скопје 1 се побарани 142 мерки притвор. Од нив се изречени 126 затворски и 13 домашни притвори и се изречени 3 мерки на предпазливост. Се пуна газетарот на амбиенте ку ценогат демокрација што не пуна шума вашти. На кто куште, кеме институционе ќе нук јан транспаренте, кеме институционе ќе јан талмицува, што да те ме газетарот, да кеме ни африм да предишме цила воштештона да ма шум пуна не е медија да газетаде. А да имам да се да понош на кът амбиент си газета, да на кто куште си че поној не ту на мачвани, ашто аш вртет не сфиде мале. Кога шум мрасте, гати че до сторија голем туа се хасна пенгеса цвет јант натурес гадит не, тоа там билде се институционале. Па амбилија стира јон да е неве си газетар, да е медија, па амбилија сам да е публикот. Па си пас нија регули пашкрува, па ти ку на институцион ку кам билија, ку нука транспаренци, прав шија дичка. Нук мун тем се тете джита ка блокадат нејта, ка расте че институционет ве проен бас лиджит, ве на кркесат тоа пред мал информационните карактери публик, а то пред джиджен прав конформ лиджи да и дргоен да нејда. И по ка расте че ку прав пробрт фјал пр мројќи на дънја та фучишми та политикас, а тхер натурис се да институционат кан фрик че спалеосен документе, а се јан та контролуара нга партит та цактуара. Во Македонија новинарите живеат, исти сражувачките новинари со нив под секое ниво на човековото достоинство. Потоа се политичките притисоци, притисоците на мокните. Ние сме се соочувале, и тоа интересно е што тие закани стануваа почести по објавата на бомбите, особено во последната година, кога се скроија и првите обвиненија од страна на специјалното јавно обвинителство, сме имале закани по нашиот дури физички интегритет, а сме имале разни притисоци, да не зборувам за финансиските притисоци на кои сме изложени со години и кои не направија зависни од буџетите на странските па и домашните донатори, но не можеме компетитивно да работиме на пазарот, бидејќи пазарот не е комерцијален, пазарот во Македонија е идеолошки и од тука независните медиуми тешко можат да обстојат во ситуација во која владата и партијата одлучуваат кој ќе добие пари, кој каде ќе се рекламира и кој што ќе прави.